Компанијата А1 Македонија ќе помогне во санирањето на штетата на опожарените предели во општина Кочани, а за што донира 600 садници јасен со височина од 1 метар и 80 см. Активноста е во рамки на обновувањето на дел од шумскиот појас околу градот, што беше зафатен од огнената стихија во текот на летниот период, а во кој изгореа десетици хектари шума. Непроценливи се штетите од пожарите што го зафатија Кочанскиот предел, поради што солидарно помагаме во санирањето на штетите од природната катастрофа, истакнува извршниот директор на А1 Македонија Методија Мирчев. При тоа додава дека со ова се дава придонес за враќање на природниот баланс и за обновување на биодиверзитетот. Во соработка со стручни лица од областта на шумарството е договорена заедничка акција за пошумување што ќе се реализира кон крајот на октомври, со оглед што тоа е најповолен период за обновување на шумската вегетација. Советот на Општина Кочани на седницата во четвртокот донесе одлука за прифаќање на донацијата, а од име на граѓаните благодарност упати и градоначалникот Николчо Илиев, кој истакнува дека солидарноста и поддршката е благодет што ќе ја чувствуваат и идните генерации. Компанијата А1 Македонија ја покажува обштествената одговорност во заштитата на животната средина, односно што побрзо да се обнови шумата што настрада во пожарите. Од садниците што ќе бидат добиени како донација, ќе биде формиран заштитен зелен појас во населбата Драчевик, во делот каде што домовите на Кочанци беа најзагрозени од стихијата, додаде градоначалникот Илиев. Донацијата за Кочани е една од низата активности насочени кон грижата за животната средина, што компанијата ги реализира во месец септември, а по повод вториот роден ден на А1 брендот на македонскиот пазар. Во основното училиште Малина Попиванова се одржа работилница за промоција на велосипедизмот меѓу најмладите, што се организираше во соработка со Сдруженијето Екологик. Учениците имаа можност да осознаат повеќе за велосипедот како еколошко превозно средство, при што преку практични примери од стручни лица им беше представен начинот на негово одржување и користење. Освен тоа, како дополнителен дел на работилницата, имаше и опити за здрава животна средина и влијанието на климатските промени. Целта на денешната работилница е да ги едуцираме младите на тема велосипедизам, велосипедски делови, рачни сигнали и безбедност во сообраќај. Тоа е еден дел од денешната цел. Другата цел е да ги едуцираме на тема животна средина и климатски промени, со тоа што подготвивме неколку интересни експерименти за најмладите, каде што ќе им покажеме како е составена почвата, како растат нели цвекињата, што е битно за нивниот раст и развој и ред други работи. Така да на едниот дел позади мене имаме велосипедската работилница, а на другиот дел што е другата страна на игралиштето имаме работилницата за животна средина и климатски промени. Паралелно со работилницата за велосипедизмот, учениците создаваа ликовни творби на тема «Велосипедот од моите соништа», а за што претходно имаше објавено и конкурс. Ние сме дел од веломрежата, како училиште веќе од првите активно учествуваме во сите активности и мислам дека ќе продолжиме и понатаму. Велосипедот е едно од најдобрите средства и корисни како за возрастните, така и за децата. И во нашите училиште, колку што гледам и знам кога ги организираме активностите, многу деца го користат велосипедот како превозно средство. Работилницата за велосипедизмот и за зачувањето на животната средина беше дел од овогодишната манифестација Денови на Кочанскиот Орис. Коалицијата Обнова на Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, во четвртокот вечерта во Кочани одржа предизборен митинг на кој беа представени кандидатот за градоначалник Лјупчо Папазов и кандидатската листа за советници. Во обраќањето пред присутните на собирот, Папазов вети сеопфатна стратегија за справување со ризиците, како и формирање тело во Советот на Општина Кочани за управување со кризи. Нудиме изработка на сеопфатна стратегија за управување со разните современи ризици, а ќе предложиме и формирање на посебно тело на Советот на Обштината за управување со кризи, во кое предвидуваме да членуваат експерти во своите области. За големите херои, граѓаните, доброволци, нудиме поддршка преку соодветна и стручна обука за успешни интервенции.
Во превенцијата на нови опасности, големо улог има реализацијата на капиталниот проект за уредување на Кочанска река по целата должина во градот. При што пропусната мојот на коритото би се зголемила, ќе се обезбеди симнување на нивото на подземните води, а со тоа подрумските простори на објектите околу реката, кои сега постојано се поплавуваат, ќе бидат заштитени. Со изградбата на два нови сообраќајни моста, комуникацијата од двете страни на реката ќе биде многу побрза и побезбедна. Папазов додаде дека младите ќе добиваат поддршка преку напредување на работата на Младинскиот совет, ќе се формира бизнис инкубатор за развој на стартап компании, а за поддршка на спортот ќе се изгради нова спортска сала и поголемо искористување на постоечките објекти. На митингот во Кочани изборуваше и председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, кој порача дека политиката на актуелната власт треба да биде казнета затоа што таа не води сметка за граѓаните ниту за земјоделците во регионот. Денеска овде и во Чешиново Облешево, и во Зрновци, и во Кочани, разговарав со оризо производителите. Велат, председателе, нема кој да го купи родот, а и тој што го купуваат по странни 12 денари, ако имаме среки и до 15 денари. Еве, јас ке пресметам на 15 денари. 400.000 килограми оризова арпа вреди БМВ-то на Зоран Заев. А се сеќавате пред 5-6 години кога поминуваа ни Скочани, ни Скочанско, заедно со вториот негов најверен слуга, оној Љупче, Љупче Путерот, се сеќавате, и ветуваа дека оризовата арпа ќе ја откупувале по најмалку 25 денари, а белиот ориз 50 денари. Нити 25 денари, нити пак за белиот ориз 50 денари. Затоа тие, драги пријатели, не се најдоброто, туку тие се најлошото што некогаш и се случило на Македонија. Затоа имаме сите ние заедно шанса на 17. октомври да ги пратиме на темната страна на историјата. Предходно коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ одржа предизборни собири во Зрновци, Чешиново, Облешево и Виница. И таму беа представени кандидатите за градоначалници Борчо Коцев, Далибор Стефанов и Миле Петков, како и кандидатските листи за членови на советите. На пресконференцијата што ја организираше Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кочани, носителката на кандидатската листа за советници, Кристина Атанасова-Арсова, ги представи проектите од културата што се во заедничката предизборна програма со кандидатот за градоначалник Љупчо Папазов. При тоа таа рече дека за реализирање на сите проекти гарантираат оти ќе бидат исполнети, зашто им е потребна и поддршката од граѓаните на престојните локални избори. Во својата предизборна програма кандидатот за градоначалник господинот Љупчо Папазов ветува и проекти од областта на културата. Поддршка на манифестацијата ДАВ. Општина Кочани ќе даде целосна финансиска и логистичка поддршка на една од најстарите културни манифестации кои би можеле оваа манифестација да се подигне на уште повисоко ниво. Се со цел да послужи за промоција на нашиот град како врвна културна дестинација. Промоција на млади креативни кадри во културата. Унапредување на работата на градската библиотека со модерни содржини. Реактивирање на етнокуќата и отварање на сувенирница во склоп на истата. Етнокуќата заслужува да биде препознатлив белек на нашиот град, кој ќе привлекува перманентно посетители, каде што ќе можат да се запознаат со културното наследство од нашиот регион. Во неа ќе обезбедиме простор за сувенирница, како би можеле посетителите да обезбедат спомен од посетата. Заложба за отварање на музеј на градот со артефакти од Кочани и Кочанско. Исто така ќе се заложиме и споменикот на слободата да добие поубав и поурбан изглед, ќе го задолжиме Министерството за култура по чија надлежност е да направи реконструкција на истиот, за да може да биде култно место за настани на отворено. Грижливиот однос кон секој поединец е наш препознатлив белек, а придобивките од социјалната заштита ги чувствуваат граѓаните од различни возрасти и категории.
социјалната инфраструктура ја зајакнуваме како никогаш досега, истакна на пресконференција кандидатот за градоначалник Николчо Илиев, најувајки и изградба на старечки дом. По 20 години градиме нова, најсовремена детска граденка по европски стандарди. Пред 3 години оваа околина беше само грда слика. Земиштето обраснато со трње го заменуваме со нов објект и уреден простор. Ја ставивме во прв план грижата за најмладите и ја решаваме потребата за згрижување на децата. За 4 години изградивме детска градинка. Во наредните 4 ќе изградиме старички дом. Нашата цел е да го подобриме и начинот на живот на нашите сограѓани од третата доба. Да им обезбедиме поголема грижа и соодветен медицински надзор. Успеавме проектот за старички дом на зражението на пензионери да го прилагодиме според стандардите и условите предвидени со закон. И што е многу поважно, градбата на овој објект влезе во приоритетната листа за финансирање на Министерството за труд и социјална политика. Тоа значи дека најголемиот дел од трошоците на корисниците ќе ги покрива државата. Ова е уште еден вистински показател како се работи стратешки. Ова е уште еден проект во кој граѓаните се најголемите добитници. Изминативе 4 години инвестиравме близу 2 милиона евра за социјална и здравствена заштита. Воспоставивме мобилен сервис за домашната посета. Отворивме центар за ран детски развој. Започнуваме со сервисен центар за социјални услуги. Испорачуваме услуги преку општинско корисна работа. Отворивме девен центар за лица со попреченост. Обезбедивме финансии за дом за престој за незгрижени лица. Затоа што секој граѓанин е важен. Така се работи одговорно, чесно и посветено. Граѓаните го заслужуваат најдоброто. Граѓанското движење одлучно за промени на ЛДП и Дом одржа пресконференција на која представи дел од програмските определби за заштита на животната средина. Граѓанското движење одлучно за промени, предводено од ЛДП и Дом, ќе настапи на предстојните локални избори со своја советничка листа, составена од вредни и честни луѓе, ценети во средината во која што живеат и работат. Најнапред сакаме да истакнеме дека нашата советничка коалиција не поднесе барање за добивање простор за бесплатно лепење плакати, од причина што ние воопшто и нема да лепиме плакати. Промовирајќи се како зелена коалиција, т.е. давајќи приоритет на еколошките проблеми, сметаме дека не е во ред да ја загадуваме животната средина и да го наградуваме нашиот град. Особено ако се има во предвид дека дел од плакатите ќе бидат искинати од политичките противници, а дел нема да можат да се останат по изборите. За нашите заложби во склоп на Советот на Општина Кочани ќе ви информираме со тематски пресконференции и сообщенија, па затоа сега само ќе ги споменеме главните цели кон кои ќе бидат насочени нашите активности. Коалицијата Движење одлучно за промени посебно ќе се залага за здрава животна средина преку детектирање на сите загадувачи, повеќе зелени површини во урбаната средина, регулирање на коритото на Кочанска река, ревегетација на опожарените површини, затворање на сите диви депонии, засилена контрола на испуштањето отпадни води, навремено третирање против комарци, поддршка на производство на здрава храна, решавање на проблемот со недостаток на паркинг места, велосипедски патеки, фитнес прави и урбана опрема во секој училишен двор, стипендии за најдобрите средношколци, реконструкција и заживување на ловниот дом, поддршка на граѓанските здруженија и спортски друштва, подигање на квалитетот на живот на ранливите групи на граѓани, лица со хендикеп, самохрани мајки и друго, развој на образовниот и екотуризмот. Почитувани, вие сте возрасни и разумни луѓе. Не дозволувајте некој друг да ви кажува што е најдобро за вас. Одлучете сами
и направете го вистинскиот избор. Концерт со класична музика и оперски арии во изведба на триото Интермецо од Скопје беше дел од програмата на новогодишната манифестација Денови на Кочанскиот Орис. Концертот се одржа во мултикултурниот центар во Кочани, каде настапија мецо-сопранистката Александра Коцевска, гитаристот Богдан Пејк и виолончелистот Божидар Пејк. Притоа тие изведува дела од познати автори на класиката како Бах, Де Фаља, Бизе и други. Градот е од Кочани од моето детство и секогаш со задоволство пеам тука. Тоа е веќе четврт, би рекла, кај вас овдека во Кочани, меѓутоа прв пат во животот и јас настапувам со ваков прекрасен оркестар и за мене едно прекрасно доживување. Како гостинка на концертот на триото Интермецо настапи и Теодора Пејк, млада мецосопранистка. Таа ја изведе аријата Хабанера од операта Кармен на Жорж Бизе. Манифестацијата Денови на Оризот продолжува в сабота, 2 октомври, со централниот настан, со традиционално зажнијување и фолклорен концерт.